Заврши најдолгата учебна година досега, 408 деветоодделенци од Штип ранците ги фрлија, за да не може никој да ги најде до септември. Девето одделение завршуваат вкупно 408 ученици и тие своето образование ќе го продолжат сега во задолжителното средно образование, значи во некој од средните училишта, се надеваме, на територија на нашата општина. Во меѓувреме, за три дена започнуваат уписите во средните училишта. За прв пат годинава уписите ќе бидат електронски, а на располагање ќе има 800 места. Првиот уписен рок за запишување во средно образование започнува сега на 20 овој месец и ќе трае пет дена, 25-ти. Запишувањето оди електронски, со тоа што разлика од претходната година е тоа што додека трае електронското запишување, веднаш ќе бидат и доставувани во хартиена форма доказите во самите училишта. Вкупно во нашата општина имаме 855 слободни места во средните училишта, значи овде зборувам за четирите општински училишта и за Државниот музички центар. Годинава за прв пат учебната година траеше до 17-ти, откако Министерството за образование одлучи неа да ја продолжи, бидејќи на учениците за велигденските празници им беше овозможено седумдневен празничен распуст. Новата учебна година ќе започне на 1 септември.